почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Во моментов Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го спречи најавеното налудничаво задолжување на граѓаните од 650 милиони евра иницирано од Никола Груевски. Процесот на издавање на евровозницата од 650 милиони евра е одложен, но тој процес не е прекинат. Опасноста да финансиско злосторство врз граѓаните останува. Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ по кој знае кој пат спасот го гледат во својот коалиционен партнер ДУИ. Најавено е издавање на мислење за правна важност на целата постапка од страна на Министерството за правда, иако согласно законот за јавен долг, член 18 став 6, ова мислење му предходи на носењето на одлуката за задолжување. Доколку воопшто се издава еврообрзница, истата треба и мора да се издаде по истата постапка по која што беше издадена евроврзницата во ноември 2015 година. Секоја друга постапка ќе значи прекршување на законот за влада, договорот од Пржино, законот за буџет и кривичниот законник. Со вакво темпо на задолжување, Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ ги туркаат граѓаните на Република Македонија кон финансиски колапс. Нема да дозволиме да се прави дополнителна штета со нови долгови врз грбот на идните генерации. Нема да дозволиме економски колапс на земјава и злоупотреба на парите за изборна корупција. Граѓаните мора да знаат и да бидат сигурни. Пари во буџетот за плати, пензии и социјални трансфери има. Задолжувањето е за непродуктивни трошења, криминал и корупција. Со ребалансот на буџетот, власта веднаш може да скрати огромни средства за непродуктивни трошоци, како на пример 18 милиони евра за милиумско тркало, 5 милиони евра за барокни фасади, а може да се продаде и мерцедесот на Груевски во вредност од 600.000 евра. Поради недостаток на капацитет на оваа влада, како и поради сомнежи за злоупотреба на средства, веќе ни се блокирани 27 милиони евра од ИПА програмата. Најавено е и блокирање на дополнителните 60 милиони евра. После 21 година, за прв пат мисијата на Меѓународниот монетарен фонд во Македонија ќе остане без постојан представник. Неколку други меѓународни финански институции јасно порачаа дека соработката со владата ќе продолжи по одржување исклучиво на фер и демократски избори. Ова се јасни политички пораки за ситуацијата во која државата ја доведува Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ. Нема да дозволиме последиците од криминалите, клиентелизмот и расипничкото однесување да ги трпат нашите деца. Ќе се бориме за секој денар, ќе се бориме за сите граѓани и иднината на Македонија. Или Груевски, или Македонија. Нашиот избор е Македонија. Благодарам. Значи, очигледно од она колку што штуро го кажува владата, министерот за финансии, министерот Пешевски и така натаму, тие вела дека процесот продолжува и тој очигледно продолжува. Она што може да го разбереме од нив, тоа што го наведуваме овде, дека тие ќе бараат правно мислење од Министерството за правда, кој што потоа треба да го презентираат пред Советот на адвокати или правници кај банките, ние велиме дека тоа е веќе прекршување на процедурата, бидејќи до сега Министерството за правда требало да има такво правно мислење, не знам зашто е дополнително. Остануваме на тоа дека секакво издавање на евроврзница, кое што не е по истата процедура како ноември 2015, е нелегално и нелегитимно. Ние не велиме дека таа може би не треба да се издаде, ние велиме дека невозможно е да треба толку средства, 650 милиони евра, тоа е дел за корупција и криминал, туку дека владата треба да излезе, министерот на финансии да каже докаде е буџетот, што се случува со буџетот, колку средства стварно се потребни и евентуално да се направи сума која што може би е реална. Но само издавањето по процедура од 2015 година, ноември. Власта вели дека со ваквиот потек сте нанеле голема штета на Македонија, дека сте го намалиле финансискиот углед на државата. Дали сето тоа ќе ја зголеми цената на евроврзницата кога повторно ќе се врати овој процес?
ако велите власта, тогаш најверојатно мислите на изјавата на речеме на господин Пешевски. Тој децидно кажуваше така. Некој што и нанесува на државата штета е човекот кој што ја фали оваа економија, раскажува дека е најдобра економија, бара евроврзница, а има фирма на Кипар. Некој што донел државата до тука е власта. И тие и нанеле штета. Спомнавме некои кои што може да се направат, тоа е на брзина, има многу повеќе што може да се направат такви, но оваа власт не се откажува од таквите проекти. Таа постојано тие проекти ги прави, бидејќи така знае дека она што го тврдиме за лужувањето е за корупција, криминал, купување на гласачи и слично. И таа не ке се да се откаже од таквите проекти. Иначе тврдиме дека не е потребно толкова за лужување. Кога што тврдевме во ноември 2015 дека не се потребни 500 милиони евра, сега тврдиме дека далеку од тоа до крајот на годината се потребни 650 милиони евра. Не ми одговорите колку се тоа ќе зголеми цената на евроврзницата? Цената на евроврзницата е зголемена заради тоа што го кажав. Цената на евроврзницата, за разлика од ноември, која што исто беше скапа, значи исто која што беше скапа, се зголемува за неколку процентни поени заради следниве моменти. Ја издавате евроврзницата во момент кога сте кажале дека со ребалансот намалувате стапка на раст. Кажувате дека го зголемувате дефицитот. Кажувате дека веќе ММФ нема мисија тука. Кажувате дека ИПА веќе ви се проектите оспорени, односно веќе нема да ги имате. Знаете дека Светска банка и други меѓународни институции кажале дека веќе нема да финансираат проекти тука до фер и демократски избори. Тоа се ризиците кои што за одреден процентен поен ја зголемуваат каматната стапка, а не тоа што кажуваме, односно со сакаме да легално им јасниме на сите инвеститори дека издавањето е нелегитимно, односно нелегално. Се да тоа е сосема точно, најголемиот дел од сомнежот кај банките и инвеститорите е тој момент. Она што ние го направивме вчера е само што ги подсетивме на сето тоа и ја кажавме правната процедура дека не е испочитувана. Иначе најголем дел од сомнежот се сведува на целото тоа на што вие го кажавте. Мјатата година поради ваши заложби се намали износот на Евроварницата. Што покажуваат вашите намерици? За да конкретно тоа го кажам, треба да имам барем да имаме опозицијата СДСМ, да имам барем минимум увид онолку кога што го имав тие неколку дена пред издавањето на еврозницата во тој момент со министерот Ставрески. Значи тогаш успеавме да барем се откријат некои работи за тоа како е состојбата во буџетот, што се плановите натаму, и тогаш утврдивме дека разумно ниво е 250 милиони евра, плюс 20 милиони евра што сите ги забораваат за резерва за евентуалната избегличка кризата со избеглиците. И тогаш го утврдивме тоа. Денеска кога би имале минимум, оваа власт би се разголила и министерот за финансии и останатите би кажале за каква е состојбата, јас би или економскиот тим тука или така натаму би кажале што е реално задолжување. Но далеку далеку помалку од 650 милиони евра. Одговорно тврдам. Значи одговорно тврдам дека ако власта не сака да направи такво злосторство врз граѓаните,
со средствата во буџетот има доволно средства за исплаќање на плати, пензии и социјални трансфери. Граѓаните треба да знаат, пензиите се исплаќаат врз основа на придонесите кои што порано они ги плаќале, а сега ги праќа некој друг пензиските придонеси. И тоа се слева во буџетот и има средства за тоа. Сите плаќаме даноци, данок на додадена вредност, данок на добивка, останатите даноци, со тоа се полни буџетот и од тоа се исплаќаат плати и социјални трансфери. И секогаш треба да знаат граѓаните дека тие приходи ги покриваат плати, пензии и социјални трансфери. Тврдиме дека најголем дел од задолжувањето е исклучиво за непродуктивни криминални и коруптивни сделки.